Кочанската компанија Екстра Фунги годинава го представи македонското производство на органска храна на меѓународниот саем Фрут Логистика во Берлин, што се смета за најголем ваков настан во светот. Нашиот бренд веќе седма година по ред е учесник на собирот на кој фирми од сите континенти изложуваат овошје и зеленчук и ја презентираат здравата органска исхрана. Со оглед што скоро целосно производството на Екстра Фунги е наменето за извоз, присуството на саемот беше можност да се освојат нови пазари и да се потврди присуството во земјите каде што нашата трговска марка е препознатлива со години. Во Берлин беше представена палетата од производи што веќе се наоѓаат во продажната мрежа во западноевропските земји. Освен овде, органските земјоделски производи на 20 компании од Македонија, меѓу кои и оние на Екстра Фунги, во моментот се дел од најголемиот саем за органски производи Биофах, што до 17 февруари се одржува во градот Нирнберг во Германија. Со поддршка од Министерството за земјоделство, втора година по ред нашите производители на сопствен штанд ги представуваат своите органски производи. Според Сашко Антовски, директор на Екстра Фунги, можноста да се биде дел од најголемиот саем за органска храна овозможува да се остварат директни средби со потенцијални купувачи, но и да се следат трендовите и новините во органскиот сектор. Минатата година биле остварени контакти со десетина заинтересирани купувачи, па компанијата започнала извоз во Италија. На овогодишното издание на Биофах се представуваат 2950 меѓународни изложувачи, а се очекува да присуствуваат над 50.000 трговци со органски производи и опрема за органско производство. За подобра промоција на македонските органски производители, Министерството со помош на швајцарската програма за зголемување на пазарната вработливост изработи и промотивен каталог на органски производи, на кои покрај компаниите кои се изложувачи се представени и оние што не биле во можност да присуствуваат на саемот. Инаку, Екстра Фунги од Кочани е фирма основана во 1988 година и на почетокот се занимавала со откуп на шумски плодови, а пред десетина години беше изграден нов објект со ладилник и преработка на производите. Од тогаш компанијата бележи постојан раст и проширување на производството со воведување нови производи во областа на органската исхрана.